Жителите на улицата Орце Мартинов се обратија до нашата редакција со цел надлежните институции да го чујат нивниот глас и да им помогнат за целосна реновација на оваа улица. Проблемот е тешката проодност на истата, односно дупките се оние кои што предизвикуваат тешкотии при движењето на превозните средства на оваа улица. Истата е изградена уште во 1884 година. Поттогаш и не е со никаква реновација. На оваа улица се претпоставува дека има највише дупки и тие се најголем проблем во главно за движењето, како и за превозни средства, така и во зимскиот периоди и за нас. Ние од надлежните институции бараме за тотална реновација на оваа улица, за подобра функционалност. Како што изјавија жителите пред нашата камера, оваа опасност е исто така голема, особено во текот на зимните денови кога настапува снегот. Невозможно искачување на превозни средства и воопшто пешачењето по оваа угорница. Снегот кога ќе падне, значи тука се намалува функционалноста највише за нас пешаците за движење. Значи тука не може да помине, на пример, со камион, со сол да се стопи мразот, туку треба ние тука сите да се договориме и рачно да се ги чисти снегот. Така, додека не се направи тоа, тука никакво превозно средство не може да достигне до крајната цел. Граѓаните бараат од надлежните институции брза реакција со цел решавање на овој долгогодишен проблем.